Османи и Димитрово Данска по подршка за датум за преговори со Европската унија. Вице-премиерот задолжен за европски прашања и министерот за надворешни работи со своите дански колеги ќе разговараат за донесувањето на одлуката за датум за почеток на пристапните преговори. Постигнатиот напредок во областа на правосудството не смее да биде загрозен со последните случувања. Институциите ја имаат сета подршка од владата да ја покажат својата ефикасност и на дело да го демонстрираат капацитетот за спроведување на владењето на правото. Напиша Османи на Фейсбук. Во рамки на посетата, предвидени се одделни средби со министерот за надворешни работи на Кралството Данска, Јепе Кофорт, со главниот советник за европски прашања во канцеларијата на премиерот, Вибеке Пастернак, како и со уште неколку други представници на данската влада. На средбите, Османи и Димитров ќе го истакнати значењето од донесувањето на одлуката за датум за почеток на пристапните преговори со Европската унија во октомври оваа година.